cockpit lights! Я нарвусь на гатрина, because Сона сидит на этаже. Друже! Шо тебе, друже? Нищо, бе, лежачи полицаец, не си видел? Абе не е уставно, бе, друже. Абе какво уставно, бе, ова е едини начин да ни застане некој. Со ова демократија не е бач жива сила. Дай документи. А? Документи? Документи. Ова е кола државна, бе. Държавна, а? Партиска. Партиска, ама гледам, многу налево ви оди. Гумиве само од оваа страна излижени. Излижени, да. Ај, дај жмигавец. Жмигавец, да, одма. Работи, не работи, работи, не работи, работи, не работи. Не работи, да. Ова треба да се смените, све. Треба, да. Све. Па ми, ќе смениме, не е проблем. Треба, ќе смените, ама овој модел е стар 50 години, бе. Ова, знаеш колку сака подмачкување? Подмачка е вамо, подмачка е онамо. Тако немате гајле вие. Вие сте мајстори за подмачкување. Да, за подмачкување. Друже, зашто така збориш, бе ти? Шо зашто така зборам, бе? Кова, знаеш ли колку троши, бе? Башка, види го, Менјачов. Глео, една спора брзина за напред, 4 за рикверц. За рикверц, да. А, друже, ние по надолнината пуштаме улер. До кај, оде, оде. Што да правим? Добра, не е лошо. Е, шо е фана, гледа? Абе, добра, ама джаве сте ја фарбале, да ти кажам, и пет руки да ставите црвенава боја, оставно од доле. Црвена боја најтешко се покрива. Да. Е, покрива, спознам. Да. Друже, ти ден се изживљаваш со мене. Молим? Ама тебе и образите ти се црвени, бе. Ти не си пиел нешто? Да. Не, не, капучино, едно капучино. Да не се поише. Две. Две, а? Две. Две капучино. Салата. 10% за музика. Да, за музика. 520 денара. 520 денара. Ајде. Да. Траво. Вака ли у Европа, бе? Карпетлайц!